ti, vo što si pretvorен денеска? Кој ти помогна? Гледам. А, браво. Одлично. Добро. Сара, ти во што си маскирана? Купувањето кој ти помогна? Сам го одбра? Да. Што си ти? Снежана. Јас сум водица. Кој ти ја одбра маската? Сам. Сам си ја одбра? Добро. Да. Ај, Никола! А ти кој си? Јас сум Бенден. Да видам на рачето што имаш. И што е тоа? Саатот. Саатот на Бенден. Да видам позади што има ова девојче. Ај, што се убави. Браво, што си ти сина? Јас сум Мария. Берутка. А ти девојче што си? Јас сум Јапонска. Знаеш да зборуваш јапонски? Не. А ти што си? Мама не ти требаше. Ти сам го одбра, мама го плати. Добро. А ти кој си? Јас сум Бирот. Биротот има име? Стив. Устаки имаш. А оваа дама кој е? Зошто сте вака облечени денес? Идејки?